2016 имавте солидна бројка на порадување во струшното гинеколошко одделение. Каква е ситуацијата, колко е купната бројка и откаде се пациентите и пациентките кои што бајат? Значи, ние како бројка за 2016 во нашето одделение имаме 820 породувања, што значи негде 40 до 50 породување повеќе од предходната година, значи од 2015 навака имаме поголем број на породување. Имаме пациенти што дневно дошле и се прегледале во нашата амбуланта негде 4300 пациенти, дневен престој што ги рачунаме, а низ оделението во тек на 2016 поминале негде 1650 пациенти. Имаме операции на оделение, бројка негде 420 операции, од кои имаме со сексиот цезар, имаме истерктоми, значи имаме и други интервенции што ги правиме во оделот на гинекологија и акушерство во Струга. Ние како бројка надвор од Струга имаме повеќе пациенти од Дебар. Ланска година сме имале негде 125 породување што се од Дебар. Имаме породување од Охрид, од Кичево и од Ресен. Али во број помалку се од тие градови. Оно што да речеме интересно е што рекоте во 90% од пораѓањето од дел што се од Девар се изведуваат во Струшката болница и односно кај вас на гинеколошки повод што во Девар постои гинеколошко одделение, на некој начин тоа ви предизвикува оптеретување во работата овде на гинекологија во Струга. Што се случува во тој дел и дали речеме до сега реагирате до државното министерството за здравство на ваквата ситуација, или погреб постои на гинеколошко одделение во Девар? Најголем дел од пораѓањето се изведуваат овде во Струга. Ние како бројка на пациенти што ни доаѓаат од Дебар, имаме доста број на пациенти. Прошлата година сме имале 125 породување и имаме негде 200 пациентки што лежеле во тек на годината во нашиот одел. А исто време знаеме дека во Дебар постои гинеколошко одделение, али со кадар тие само еден гинеколог си работи во оделението и тој не е во можност да го покрие тоа 24 сати. А другиот проблем е тоа што пациентите воопшто не си одет, еден дел од пациентите на одел на гинекологија во Дебар, така што тие си доаѓаат директно во Струга. Нас како проблем ни се ствара во моменти кога имаме пациенти, тешки пациенти што ни доаѓаат од Дебар, значи таму треба да се направи некоја поуба тријажа за тоа, во што имаме пациенти што ни донесет, ги носет кај нас, а тие пациенти истите треба да ги носиме во Скопје. Значи, од тој поглед, значи, ни се ствара проблем. Ние како одел сме, значи тешко сме со просторот, никаков простор значи немаме. Јас на одел имам негде 20 до 23 кревети и цела ова бројка, значи треба да го поминам на тоа, али убо се снаоѓаме во тоа, немаме проблеми, значи. Доктор, дали да се реагирате лично до Министерството за здравство, барате да се среди ваквата ситуација, бидејќи дефинитивно ова ви создава потешкоти во работењето, недоволниот простор, доаѓањето на пациенти, особено Дебар, нели? Создава проблеми во работењето. Значи, едино проблем што го гледаме ние како гинеколошко одделение и воопшто како општа болница во Струга, значи е проблемот со амбиентот, значи болницата, што е стара, тесна и ни се ствара таа како прв проблем во работењето. Не дека не постоеле проекти сите овие години. Јас веќе 10 години што сум началник на оделението во Струга, значи има проекти,
имало до сега проекти, али ништо не е реализирано до сега. Јас ќе ги замолам младите пратеници, значи новите пратеници во парламентот, барем нешто, и политичарите да прават нешто и за Струга, за една нова болница, што и ние сакаме да работиме како и другите луѓе што работат околу нас. Работиме во една институција што веќе не знам колку е стара.